На иницијатива на Рудникот за олово и цинк САСА, претставници на менаџерскиот тим на компанијата одржаа консултативен состанок со претставници на локалната заедница. Покрај натамошно унапредување на меѓусебната комуникација и соработка, една од клучните цели на состанокот беше запознавање на САСА со потребите на заедницата, преку активностите и плановите на организациите и институциите што ја претставуваат. Покрај претставници од општината, на првиот партнерски состанок со заедницата во организација на САСА, своите проекти и планови за 2018 година ги презентираа и претставници од образовните институции, културно-уметнички друштва, спортски клубови, здруженија и невладини организации. Рудникот САСА одсекогаш бил целосно интегриран во заедницата и преку своето постоење и успешна работа, со децении активно го поддржувал и го помагал нејзиниот развој. Имаме јасна и искрена намера да продолжиме со ваквата поддршка и во иднина. Убеден сум дека оваа дискусија ќе помогне заеднички со нашите партнери од заедницата да ги дефинираме приоритетните проекти за кои САСА ќе обезбеди неопходната финансиска поддршка. Изјави генералниот директор на САСА Неил Стевенсон. Во донесувањето на конечната одлука за тоа кои проекти ќе бидат финансиски поддржани, Рудникот САСА првенствено ќе се раководи од нивната долгорочна одржливост и очекуваните позитивни ефекти што овие проекти ќе ги донесат за унапредување на квалитетот на животот на жителите на Македонска Каменица и нејзината околина.